Месеци наназад и селениците од странство се и помасовно се враќаат во своите родни краеви. Типично за летото да го одврзат кесето и спечелените пари да ги потрошат на македонските пазари. Својот летен одмор од неколку дена го користат за посета на роднини и пријатели, шопинг во заниф ефтините кучански дуќани, кафе шема в чаршија, сето тоа колку да ја скрутат носталгијата за родната земја. Но колкава и да е, таа гарант не е поголема од желбата и страста за пари и моќ. Животот таму многу поубав и полесен, вела дека не би го напуштиле за овдешниот. И кога ќе ги прашаме за споредба, вела дека за неа не постојат доволно зборови. Разликата била околу 50 години. И ние не дека не знаевме, ама нашинците во странство сега добро ситуирани, јавно ни потврдија дека Македонија била пола деценија поназад од земјите, каде тие го продолжиле животот. Во Италија сме. Колку време? 7-8 години, а маш ми 15 години. Која разлика? Па има разлика. Сепак ова е роден крај. Добро, има подобрување. Например, паркингот во Кочани. Ти се вратили ли овде да живееме? Да живееме. Скоро цел мој живот сум во странство, преки 25 години. Каде живеете? Во Швајцарија, во место Луцерн. Каде веќе се интегриравме, навикне таму, свикнавме кај тој живот. Тука дојдеме малку се видиме со пријатели роднини, но сепак мораме пак да одеме таму. Сега разликата е голема, што нема потреба да се коментира која е разликата. Зависно од децата, ако се они се вратат, може и не ги се вратат. Ние вероватно имаме една варијанта. Ке си патува пола Швајцарија, летно време тука, зимно време во Швајцарија, така мора да ја... А сте таму? Јас живеам во Швајцарија 11 години. Споредбата Швајцарија и Македонија, за жал, неспоредливо. Можам слободно да кажам дека 40-50 години минимум сме назад во однос на вкупната нивниот напредок и нивниот стандард, квалитет на живот. Домакинка, и со гордост кажувам дека сум домакинка, затоа за швајцарската жена е гордост да биде домакинка. Значи, се една плата да се живее? Комплетно стандардите на живење, вредносните системи на општеството, моралните принципи, начин на воспитување на деца, едноставно се чувствувам вклопена, комплетно интегрирана во швајцарскиот систем и иднината над моите деца ја гледам таму. Носталгија многу во почетокот, меѓутоа кога ќе сватиш дека иднината е таму каде што ти е поубаво, дома си е дома секогаш, фамилијата, луѓето со кои си пораснат секогаш ќе ти фалат. Носталгијата е голема понекогаш, меѓутоа и можностите се тука да се видиме, да дојдеме, да тие да дојдат кај нас и така. Со доза оптимизам дека работите ќе се среда додека да се вратат идното лето, печелбарите ќе си заминат, а ние ќе останеме да се справуваме со судбината онака каква што е. Позитивно во целата ситуација е дека ова лето тие барем за кратко ја живна локалната